Со литии и осветување на славскиот колач, штипјани и оваа година молеа милост од заштитникот на градот Свети Никола. Денес чествуваме еден голем светител, Николај, епископот на Мир Ликијски. Ќе потсетам, тој живеел 17 столетија пред нас, но тој денес живее и на небото и на земјата, живее меѓу нас и со нас, во овој град и во овој велелебен храм, живее насекаде со сите. Организирана прослава за Свети Никола има последните неколку години, но култот на овој светител во градот се почитува од памтивека. Еден е од најголемите празници. Штип се гордее со овој празник Свети Никола. Да напоменеме за помладите генерации кои не знаат, Свети Никола во ово време на 12 сатот морињата, кога пловеа бродовите, застануваа за почет кон светец Свети Никола. И на сите почитувам, и на свето, и на цел свет, и на Македонија, и на македонскиот народ, и на цел свет. Добро здравје, среќа, берекет и се најубаво посакувам. Со убаво, со среќа, Господ нека дава здравје. На свечена академија пак беа доделени општинските награди Свети Никола. Орденот годинава постхумно го доби првиот претседател на Република Македонија, штипјанецот Киро Глигоров. Со орденот да покажеме дека знаеме да си ја вреднуваме историјата и затоа оваа година орденот го доделивме постхумно на нашиот прв претседател на Република Македонија, господинот Киро Глигоров, и особено ми е драго што неговата ќерка, член од неговата фамилија, е овде да го прими орденот. Татко ми од секогаш и на прво место секогаш бил штипјанец. Таа негова припадност ја има пренесено на сите нас како негови наследници. Посебно ми е драго што ова признание доаѓа во оваа година што изминува, а во која се наврши 100 години од неговото раѓање. Стопанственикот Трајан Ангелов, чија работа на предлог на Европската бизнис асоцијација е наградена во Париз и Њу Йорк, е еден од добитниците на признанието Свети Никола. Верувајте, кога ќе добиете награда во градот кај што создавате, творете и допринесувате, е уште поголемо задоволство и чувство. Ова за нас претставува исто така уште поголема обврска за во иднина исто така да дадеме поголеми резултати, да ги поврземе нашите бизниси со европските и светските бизниси. Останатите добитници на признанието се актерките Наташа Петровиќ и Сања Арсовска, како и фудбалерот Бобан Николов. Голема благодарност од името на Наташа за укажаната чест од градот и се надевам дека ова ќе биде подстек за уште поголеми успеси и напредок во кариерата. Чест е да се добие ваква награда. Ова е едно признание, зашто сепак еве ние како штипјани, јас како актерка штипјанка и покрај тоа што творам претежно во Скопје, сепак сум признаена во својот град и секаде каде што одам сум си горда штипјанка и на секој можен начин си го афирмирам мојот град. Многу ми е мило што некој се потсети на мене и се надевам дека нема да ги разочарам и уште многу, многу години ќе го претставувам градот Штип во најдобро светло. Светецот чиј спомен денес се празнува е еден од најпочитуваните светители во целиот христијански свет, а се смета за заштитник на морнарите, затворениците и сиромашните. Името Никола е трето најчесто име во државата и така се викаат дури 15.800 лица, од кои близу 6000 се во источниот регион.